Третиот меѓународен гастрономски натпревар Гастромак 2018 и годинава ќе се одржи во Струмица. Терминот на одржување е од 8 до 12 октомври оваа есен, а домаќин повторно ќе биде струмичкиот хотел Вила Парк. Ова денеска го соопштија од Асоцијацијата на готвачи и шефови на кујни од Македонија Гастромак, најавувајќи го овој исклучително високо рангиран интернационален натпревар на готвачи од светот, кој што по трет пат се случува во нашава земја. Од Гастромак најавуваат дека на големиот кулинарски настан ќе присуствуваат над 300 учесници, натпреварувачи, судии, почесни гости и гастрономски амбасадори од многу земји. И практично ќе го донесат светскиот гастрономски крем де ла крем кај нас. Натпреварот под мотото „Залче од светските вкусови“ е логистички поддржан од Светската организација на шефови на кујни, асоцијацијата која што ги обединува националните кулинарски здруженија од преку 150 земји во светот. Како единствена и ексклузивна национална асоцијација која што и формално ја претставува Република Македонија во интернационални рамки под закрилата на ВАКС, целта на нас во Гастромак како асоцијација е да се грижиме за богатата гастрономска традиционална култура на нашето македонско поднебје. Меѓутоа, исто така важно е да се грижиме и да го промовираме едукативниот процес кај младите готвачи, како и да ги воведеме во светските кулинарски трендови во чекор со современата македонска кујна. Струмица и струмичани повторно ќе имаат извооредна можност да се дружат со врвните мајстори на кулинарството од земјава и светот. Гастромак 2018 ќе биде уште една алка во синџирот од меѓународни манифестации со кои Струмица се гордее и е препознатлива и надвор од границите на нашата земја. Со задоволство ја споделуваме со вас информацијата дека Струмица повторно ќе биде домаќин на интернационалниот гастрономски натпревар Гастромак Македонија, која по трет пат ќе се одржи во нашата земја, а по втор пат во нашиот град. Тоа само покажува дека минатата година како домаќини сме ја оправдале довербата, па како резултат на тоа Струмица и струмичаните повторно ќе имаат извонредна можност да се дружат со врвните мајстори на кулинарството од земјата и светот. Има едно непишано правило кое вели: тимот кој што победува не се менува. Па така, организатори на овој натпревар и овој пат ќе се луѓето од Гастромак Македонија, на чело со госпоѓата Адријана Алачки. Местото на одржување на натпреварот повторно е ресторанот на хотелот Вила Парк, а општина Струмица повторно ќе ја има улогата на домаќин и поддржувач на оваа реномирано меѓународно натпреварување. Вила Парк и годинава ги отвара вратите за најголемите светски звучни готвачи. Голема чест и задоволство ми е што повторно, по втор пат, нашиот хотел Вила Парк и градот Струмица ќе го угостат светскиот гастрономски врв. Минатата година направивме сѐ што беше можно и неможно натпреварувањето да помине во најдобар ред и сите оттука да си отидат со позитивни впечатоци и да посакат повторно да се вратат. Тоа што третиот интернационален гастрономски натпревар Гастромак 2018 повторно се враќа тука, за нас говори многу. Претходната година стекнавме огромно искуство. Затоа сите ние заедно во Вила Парк со луѓето од општина Струмица и секако со професионалците од Гастромак сакаме тоа искуство да го надоградиме и ќе направиме сѐ што е неопходно да го направиме овогодинешниот настан од светски калибар. Гастромак, Асоцијацијата на готвачи и шефови на кујни од Македонија, е основана во мај 2016 година од група врвни професионалци во гастрономијата, туризмот и во менаџментот во угостителството, потоа студенти и средношколци, но и аматери ентузијасти од сите сфери, кои имаат допирна точка со кулинарството.